На новиот министер за култура Асаф Адеми, кој денеска ја презема функцијата од неговиот предходник Роберт Алагьозовски, му треба време, како што рече, за да се запознае со состојбите во културата и да одговара на новинарски прашања. Годинава, кога имаше бурни реакции околу доделените средства од годишната програма, архитектите повикуваат објектите од Скопје 2014-та или да се дислоцираат, или да се легализираат, зашто се дивоградби, новиот министер за култура, кој по професија е градежен инженер, бара време за да се запознае со состојбите и да делува транспарентно. Јас од денеска стапувам во функција дека ќе бидам отворен за сите ваши прашања и дискусии. Ја ќе имам средби со сите представници на сектори и на сите надлежни што требало или зашто не ги реализирале работите на време, ќе имаме работа да се направи. Затоа да давете ми време да се видам со луѓето, па после сум отворен за сите ваши прашања. Министерот за култура Адеми доаѓа од крилото на БЕСА на Африм Гаши. Тој бил поранешен амбасадор во Данска, кандидат за градоначелник на Гостивар на локалните избори и директорувал со данска компанија. Тој рече дека ќе биде министер за култура на сите граѓани и дека ќе креира унитарен културен идентитет. Ќе бидам министер за сите, без разлика на нивната етничка, партиска и верска припадност, дека ќе се потрудам да креирам унитарен културен идентитет за сите, дека ќе се потрудам да градам мостови на културна соработка помеѓу сите заедници и сите граѓани во Република Македонија. Алагьозовски, кој му ја предаде функцијата на Адеми, изрази очекување дека започнатите реформски процеси во културата ќе продолжат со зацртаната динамика. Алагьозовски продолжува во владата на функцијата национален координатор за култура, а новиот министер Адеми ќе работи на подобрување на мултикултурниот и мултиетничкиот живот, разнишан, како што рече тој, од проектите на поранешната власт.